Поднесов кривична пријава против Оливер Дерковски како претседател на Државната изборна комисија и против сите членови на Државната изборна комисија поради основано сомневање за постоење на дека пријавените сториле кривични дела согласно член 178 од Изборниот законик. Тоа е повреда и злоупотреба на избирачкото право, повреда на слободата на определувањето на избирачите и извршена измама. На гласачкото ливче воопшто го нема името на коалицијата Никогаш Северна само Македонија, која што по тоа име го поднесла, по тоа име го примиле и по тоа име е прифатено настапот на оваа коалиција на изборите. Со тоа сметаме дека е направена класична злоупотреба на службената позиција, односно можеме слободно да кажеме дека сторителите на овие кривични дела, поточно претседателот и сите членови на изборната комисија, сториле стек на кривични дела, односно направена е свесно измама на избирачите и се доведени во заблуда и се оневозможени да го остварат своето право на глас за коалицијата.